Во однос на програмата на Социјалдемократскиот сојуз, таа е усвоена уште минатата година, таа се апдетира. Овие мерки кои што ги нудиме, меѓу кои што и меркава за која што разговараме денеска, а е сериозен проблем, посебно на граѓаните на Карапош, на граѓаните од Скопје, е мерка која што ќе допринесе за заштита на граѓаните на полицијата. Меѓутоа, постојат и низа на други мерки во програмата кои што пред се се насочени кон развојот на економијата, задржување на младите луѓе во Република Македонија, задржување на граѓаните на Република Македонија. Инаку, прашањето на јазикот е регулирано со Уставот на Република Македонија и со позитивните законски прописи, и тоа представува доволна рамка, само треба да биде имплементирано.